Болниците во источниот регион се враќаат во нормала. Модуларната болница во Кочани е затворена, а во Штипскиот ковид центар се хоспитализирани десетина пациенти. По 16-месечната борба со пандемијата, работите конечно го заземаат правиот тек. Хирурзите се вратија во салите, а до крајот на месецот ќе се почне и со операции на очното одделение. Добрата епидемиолошка слика во регионот даде зелено светло за реконструкција на инфективното одделение. Со пари од европските фондови се прави целосна смена на прозорците и вратите, а зградата ќе добие и централен довод на кислород. Ќе биде поставен и централен довод на сите буквално болнички кревети кои што ги имаме во зградата на инфективниот оддел, ќе биде поврзана со цистерната за течен кислород која што во моментот ја имаме горе кај модуларната болница. Мирно е и пред вакциналниот пункт во Штип. Речиси десетина дена се врши само ревакцина. Вакцини за прва доза засега нема. Гужвите и торканиците се очекуваат во понеделник, за кога е најавено да пристигнат нови дози на Фајзер или Синовак. До сега околу 95% од закажаните за ревакцина ја имаат примено втората доза. Уште утре работиме ревакцина. Со тоа некаде над 20.000 граѓани од регионот веќе ќе бидат комплетно имунизирани. Од понеделник имаме најава за нови дози, за прва доза. Штип долго време беше на листата градови по најмногу заболени од ковид-19. Вирусот неконтролирано се ширеше меѓу конфекциските работници, кои беа приморани до работните места да патуваат во полни автобуси, за кои општинските инспектори напишаа минимални казни.